Добар ден, денеска сме во Градското средно училиште, гимназијата Раде Јовчевски Корчаги, на символичен начин да го означиме отпочнувањето на новата школска година и дозволете ми да искористам оваа можност да на сите средношколци, на сите основци, особено на првачињата, да им го честитам првиот учебен ден и да им посакам добра, успешна и плодна учебна година. Во Скопје живеат многу талентирани деца и јас очекувам дека со напорната работа во рамките на наставата ќе може тој талент да излезе целосно на површина, бидејќи знаењето е една од работите која што е најнеприкосновено суверена кај еден човек. Во животот можете се да добиете и се да загубите. Јас често зборувам така со децата, освен сопственото знаење, знаењето го прати човек се додека е жив. Градот Скопје сериозно инвестира во образованието, сериозно инвестираме во инфраструктурата, во училиштата, сериозно инвестираме во здравиот живот на младината. Овде непосредно до гимназијата Раде Јовчевски Корчагин пред неколку дена отворивме првиот памп трак и ги повикувам и учениците од ова училиште сега кога ќе се видам со нив да го користат што е можно почесто, баш заради здравите навиките на здравото живеење. Ние сме во завршна фаза на целосна реконструкција на гимназијата Цветан Димов и хемиското Марија Кири Склодовска и ќе можеме да ги промовираме во наредните десетина дена со цел да се види кои се стандардите за кои што се залагам јас како градоначалник во средното образование. Во секој случај да посакам на сите ученици успешна учебна година, да посакам многу успех и добро здравје и на крајот на годината, како што доликува, да одбележиме една успешна приказна или успешен дел од нивните животи.